Купувањето на нов авион отвори полемики за наводна злоупотреба на стариот. СДСМ, односно граѓаните, го барат одговорот. Кои се патници во владиниот авион заедно со премиерот Мицкоски? Од владата реагира, оценувајќи ги како лажни вести тврдењата на СДСМ дека семејството на премиерот патувало за Сплит, Хрватска. Службениот авион стар 20 години е користен исклучиво од премиерот Мицкоски без семејна придружба за негови службени потреби и во период од 2 години само за 4 патувања во соседните земји. Однесувањето на СДСМ и нивниот лидер Венко Филипче е лицемерно, во затворени дискусии ја прифаќаат набавката на нов владин авион, а во јавноста целосно ја критикуваат. За државниот авион говореше и председателката Силјановска, која изјави дека нејзините колеги ја исмеваат кога патува на официјални средби во странство. Како и Мицкоски, така и таа изрази загриженост за безбедноста при патувањето. Владиното авионче, моите колеги председатели во регионот го нарекуваат авиончето на браќата Рајт, бидејќи е најмало и најстаро. Јас можам да кажам за мене, употребата на владиното авионче понекогаш овозможува функционално извршување на државната работа, ама и поевтина од што користењето на комерцијалниот лет. Сега не е многу пријатно и самата кажувам дека секогаш имам дилема кога немам друг избор, бидејќи знам дека е старо 25 години, а и купено на старо. Инаку Мицкоски информираше дека 4 пати го користел владиниот авион, појаснувајќи дека од Сплит до Скопје по годишниот одмор во август минатата година се вратил со владиниот авион, бидејќи го пропуштил летот на Croatia Airlines. Мицкоски изјави дека владата се откажува од набавка на нов авион, кој според македонската опозиција би ги чинел даночните обврзници не помалку од 100 милиони евра.